Почитувани, како Заев со државна плата стигна до јахта од 850.000 евра? СДС и Филипче должат одговори. Како Заев, кој со години беше градоначалник, а потоа и премиер, успеа со државната плата да ја купи луксузната јахта со која сега заедно со Венко Филипче плови по Егејското море? СДС и Венко Филипче мора да им одговорат на граѓаните како нивниот поранешен претседател Заев ја купил јахтата и со кои пари, и како со плата на државен функционер се станува мултимилионер. Уште поголема е дилемата кога малку ќе се подистражи и ќе се дојде до податокот дека пловен објект од таков калибар има годишни трошоци за одржување, сервис, гориво и пристаниште кои надалеку ја надминуваат годишната плата на еден државен функционер каков што беше Заев. Венко Филипче не може да бега од одговори. Неговата поврзаност со Заев не е само партиска, туку и приватна. Тие имаат фирми на исти адреси, браќата нивни се влезени во заеднички бизниси, едноставно премногу е тенка границата меѓу двајцата. Венко Филипче и СДС да не се кријат. Народот чека одговори.